Почитувани граѓани, почитувани новинари. ВМРО-ДПМНЕ е символ на криминал и корупција. Лицемерно и лажно е ВМРО-ДПМНЕ да зборува за корупција, кога токму оваа партија е синоним за коруптивно дејствување, провизии од тендери и незаконско финансирање на партијата. Уште поголемо лицемерие е пратеници на ВМРО-ДПМНЕ да зборуваат за партиска држава, кога токму за време на нивното владеење бевме категоризирани како заробена држава. Тоа е партија чие целото претходно партиско раководство и речиси половината од актуелната пратеничка група секојдневно се пред судовите, каде се сомничат за сторени кривични дела. ВМРО-ДПМНЕ продолжува да тоне во сопствената безидејност, во сопствениот очај. Сѐ што прави оваа партија овде во Собранието е само деструктивност, блокади и кочење на функционирањето на овој парламентарен состав. Кога не шири лажни вести, ВМРО-ДПМНЕ поднесува неосновани барања за интерпелација на министри. ВМРО-ДПМНЕ овде во Собранието, па и надвор од него, правеше сѐ за да не се донесе Законот за јавно обвинителство, правеше сѐ за да нема реформи во правосудството и тоа да стане партизирано, односно да остане партизирано и зависно онака како што го оставија. Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се плашат од правдата, прочистувањето на судството, се плашат од крај на нивните сваровски инсталации и бескомпромисната борба против корупцијата. Затоа поднесуваат вакви неосновани интерпелации, но тоа нема да не поколеба нас, како парламентарно мнозинство, да продолжиме да се бориме против криминалот и корупцијата. Секој кој згрешил пред законот ќе одговара за стореното. И всушност, пратеници кои сега излегуваат на прес и бараат, односно поднесуваат интерпелација, истата ја падна уште пред официјално да ја поднесат. Но за тоа ќе говориме откако ќе ја поднесат интерпелацијата. Благодарам.